Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте на часот по природни науки за 5-то одделение. Јас сум Весна Ѓоргиевска, наставник по природни науки во Основното училиште Братство во Скопје. Денешната наставна содржина е кондензација и воден циклус. Што треба денеска да научиме? Денеска ќе научиме дека испарувањето и кондензацијата се обратни процеси, ќе опишеме како настанува процесот на кондензација, ќе наброиме примери од секојдневниот живот каде сретнуваме кондензација, и на крај ќе го опишеме водениот циклус во природата. Да продолжиме, само ќе се потсетиме што е испарување. Испарувањето беше процес на претварање на течноста во газ, а спротивен процес на испарувањето е кондензација, која што е претварање на газот во течност. Самата шема овдека ни ги укажува двата процеса, односно дека течноста со испарување се претвара во газ, а газот со кондензација се претвара во течност. Каде сретнуваме испарување? Едноставен пример од секојдневниот живот е загревање на вода во тенџере и забележуваме дека кога ќе ставиме водата и ќе почнеме да ја загреваме, таа после извесно време почнува да се претвара во газ, односно во водена парја. Доколку ставиме еден капак врз тенџерето, ќе забележиме капки на вода. Значи, водената парја се претвара во течна вода, односно настанува кондензација. Како пример на кондензација би представувало и било која стаклена површина која што има пониска температура од водената парја која што се наоѓа во низината средина. Значи, што се добива кога парејата ќе дојде во допир со ладна површина? Одговорот е дека при ладење на газот, односно на водената парја, се добива течност и тој процес се нарекува кондензација. Овдека имаме неколку примери од секојдневниот живот каде сретнуваме кондензација. Наједноставен пример исто така би представувало заматеното огледало во нашите бањи. Знаеме дека при туширање, при бањање со течна вода, ако е водата потопла, таа водена парја многу лесно ни се залепува на огледалните површини и доаѓа до нивно заматување. После извесно време, како таа се лади, почнуваат да се формираат капки на вода. Велиме дека водата, односно водената парја, кондензира. Следен пример, рековме, представуваат стаклата на нашите прозори. Обично се јавува зимно време, кога надвор е ладно, а просториите во кои што престојуваме се секако загреани. Во воздухот во просторијата имаме водена парја, која што има извесна температура. При тој контакт помеѓу ладното стакло и загреаната водена површина доаѓа до кондензација на водената парја и до формирање на капките вода, кои што не баш ни се пријатни да ги гледаме наутро. Третата слика ни представува една цевка, која што предпоставуваме дека има ладна вода и поминува низ нејзе доста ладна вода и би предпоставиле дека ова е во лето, кога надворешната температура е малку повисока, водената парја е загреана во воздухот и при контакт со таа ладна цевка доаѓа до кондензација на овие капки и доаѓа до росување на самата цевка. Многу секојдневен пример ќе представува едно чише кое што би го извадиле ние од фрижидер. Знаеме дека во фрижидер ги ставаме пијалоците со цел да ги оладиме и кога ќе ги извадиме во надворешната средина, односно на собна температура, ќе забележиме после извесно време дека доаѓа до росување на ваквите стаклени или пластични шишиња. Што се случило? Течноста во шишето е оладена во фрижидерот и кога ќе извадиме на собна температура, водената парја, која што секако се наоѓа во просторијата, и самиот воздух се загреани и при тој контакт помеѓу ладната течност и водената парја во просторијата доаѓа до кондензирање и до оросување на овие површини од шишето. На крајот пијалокот може да се затопли на иста температура како собата, а водата на површината ќе исчезне бидејќи водената парја повеќе не се лади. Овие два процеси, испарување и кондензација, се сретнуваат и во природата. Па вие како ученици сигурно сте си се запрашале досега како се создаваат облаците, дали облаците се цврсти, течни или гасовити, што би се случило ако сиот дожд се задржи во морињата или пак зашто врне.
Одговорот на ваквите прашања ни го дава водениот циклус во природата, односно кружното движење на водата во природата. Пред да почнеме да го објаснуваме овој процес на кружно движење на водата во природата, прво да го објасниме поимот на циклус. Што е циклус? Циклус е повторување. Циклус сретнуваме секојдневно. Пример, циклус представува менување на денот и ноќта, циклус представува менување на годишните времења и слично. Значи, ваков циклус има и кај водата. Самите знаеме дека Земјата, како планета, на нејзе доминира вода во форма на мориња, океани, реки и така натаму. Од сите водени површини, водата испарува, бидејќи се загрева од сонцето, кој што е главен извор на топлина на планетата Земја. Но не испарува само водата од водените површини. Испарува и од копнените површини, испарува и од растенијата, испарува од животните и така натаму. Ваквата вода, која што испарува, е во форма на водена парја, која што е невидлива и се движи кон повисоките делови на атмосферата. Температурата во повисоките делови на атмосферата е пониска. Ваквата водена парја тамо се кондензира и формира водени капки, практично ги формира облаците. Ако во повисоките делови на атмосферата е многу пониска температурата, тогаш доаѓа до формирање и на мраз, односно на снег. Ваквите облаци, без разлика со што се акумулирани, дали со снег, дали со дожд, со помош на воздушните струења се движат и доаѓаат до дадено место и паѓаат форма нели на дожд или на снег, повторно во водените површини, повторно на копното. Кога се на копното, тие се исцедуваат, потоа преку различни подземни води, извори, влегуваат во реките, реките во езерата, во морињата и кај растенијата, нели, преку коренот се впива водата и така натаму, така да целиот циклус се повторува. Затоа ова го нарекуваме кружно движење на водата во природата, односно воден циклус. Еве како низ експеримент во домашни услови можеме да го разбереме водениот циклус. Што ни е потребно? Потребно ни е една пластична кеса со затворувач, вода, маркер, малку плава темперна боја, леплива трака и слично. Во кесичката ќе ставиме известно количество на вода, по можност да биде млака или благо загреана. Ќе ставиме малку сина боја со кој ќе имитираме боја на водата во морињата. Ќе го затвориме со зип затварачот и ќе ја лепиме со леплива трака оваа кесичка на прозорецот. Предпоставуваме дека имаме сонце и дека тоа сонце ќе ја загрее водата и таа вода ќе почне да испарува, така да на ѕидовите на кесичката ќе видиме замаглување. После известно време, исто така на ѕидовите од кесичката ќе забележиме како ќе почнат да се движат капки на вода. Што предпоставуваме? Предпоставуваме дека таа водена парја која што испарила се кондензирала и во форма на капки вода повторно се враќа во морињата, односно овдека во течноста. Со маркер може да се одбележат деловите на водениот циклус, односно како вие го замислувате. Зашто е важен водениот циклус? Водениот циклус е важен затоа што овозможува постојаност на количеството на вода на планетата Земја, а тоа пак ќе овозможи опстанок на живиот свет. За домашна работа или продолжена активност искористете вашата креативност и нацртајте го водениот циклус, меѓутоа не заборавајте да ги одбележите најважните термини. Овдека термините ви се дадени испревртени, вие треба да ги поставите на вистинското место. Јас ви благодарам за вниманието и се гледаме во нека друга прилика.